Почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во новото издание на емисијата посветена на здравјето Второ мислење. Денешната тема ја посветуваме на хроновата исхрана. Ќе слушнете нешто подоцна всушност за што станува збор. Останете со нас. Како што споменав на самиот почеток, денеска ќе говориме за хроноисхрана, а со мене во студиото е Александра Леова, дипломиран нутриционист од Центарот за болести срце. Добар ден и добро дојдовте. Добар ден, најдов, Мартина, драго ми е. И мене ми е драго. Ете, така што ќе можеме да зборуваме за една ваква убава тема. Ние претходно сме зборувале токму за хроноисхрана, меѓутоа сега ќе говориме токму од нутритивниот аспект, а не од медицинскиот. Па, кажете ми, вие работите во Центарот за внатрешни болести срце и по програмата, како што реков, за хроноисхрана. Па, какво е вашето искуство? Колку има заинтересираност кај нашиот народ и дали зема се по големи размери оваа употреба на хроноисхрана? Па, значи, ние работиме со хроно успешно веќе една година во Центарот за внатрешни болести срце и за прв пат ја донесовме ние во Македонија со доктор Горан Николов поточно. Иако Центарот, морам да кажам дека постои многу одамна, 10 години, и примарната дејност му е кардиологија, поточно интерната медицина. И тоа ова со хроно покажа доста добар ефект, доста убави резултати и онака е хит на Балканите, значи сега ева и кај нас во Македонија навистина голем тренд. Многу ни е драго што можеме да им помогнеме на луѓето на некој начин, со тоа што слабеат, се чувствуваат добро, им се враќа самодовербата, пред се тргнуваме самите себе, значи се чувствуваме добро. Хроно исхраната е идеален режим на исхрана, поточно како еден стил на живење. И пациентите, поточно луѓето што доаѓаат во Центарот се особено задоволни. Тоа можеме секој ден да го видиме и да го споредиме со нашите резултати. Така, што значи всушност хроноисхрана? Зашто конкретно станува збор? Хроно во буквална смисла на зборот значи време. Добро. Поточно таа исхрана значи дека треба да се храниме во одредена саатница. Поточно имаме оброци кои што треба да ги внесеме во одреден дел од денот. Имаме 3 главни оброци и меѓу нив имаме идеално растојание од 4 до 6 часа. Првично ја измислил доктор Алан Алабоса, меѓутоа потоа има претрпено доста промени. Ние работиме по програм на доктор Ана Гифинг, позната докторка од Белград, и имаме всушност и таа франшиза. Така да имаме убави оброци, не гладуваме и тоа е најважно во оваа исхрана што не се гладува, а се слабее. Така да, значи не е она класична диета каде што не треба тоа да се јаде или така. Кажете ми, вие одредувате што конкретно и за секој пациент е посебно што конкретно треба да внесува или има самата програма некои свои правила? Па имаме правила кои што мора да ги почитуваме, меѓутоа мораме да кажеме дека за секој пациент се работи поединечно и индивидуално. Значи секој пациент треба да му се посвети внимание. Не пациент, може така да ја кажеме. Се работи за поединечен пристап, значи се работи на апарати, значи работиме на еден апарат каде што го гледаме составот на телото на личноста, колку масти има, колку базалниот метаболизам му троши, колку протеини и така натаму, а на друг апарат работам јас интолеранција на храна, тоа е мора апарат за интолеранција, каде што баш индивидуално одредуваме на секој пациент поточно која намирница му одговара, која намирница му смета. И сега на база на тоа, потоа личноста си се храни, со што имаме тука индивидуалност и си ги спрема своите менија. Така да не броиме калории, не броиме количина, бидејќи нема причина, секој се јаде храната што него му одговара, така да храната ќе биде секогаш правилно искористена, нема да се створат отпади или токсини и така натаму. Така. Колку всушност бидејќи рековте премалку дека не се бројат калории, нели секоја диета всушност колку што ни се познати ги бројат калориите и тоа колку треба да се внесува дневно, има некои правила. Меѓутоа вие што не ги броите калориите, дали тоа значи дека дека може секаква храна да јаде човекот, односно внесувајќи овоше зеленчук, нели јагле, хидрати, така натаму протеини. Меѓутоа, она што ме интересира, како вие всушност ја одредувате? Што е најдобро кај хроноисхраната да јаде еден човек при оваа програма? Пристапот е индивидуален. Значи, ако се работи за слабење, што најчесто работиме со лица што сакаат да ослабат, имаат прекомерна телесна тежина, имаме еден прв рестриктивен период во кој што навистина кратиме многу работи. Значи кратиме брзи и прости шеќери, газирани сокови, па секако и други
намирници кои што понатаму ги вклучуваме постепено. Значи на крај ова пак ќе напоменам дека не е диета, на крај добиваат луѓето еден траен режим во кој што трајно треба да знаат да ги применат сите принципи на оваа исхрана, да ги спроведат едноставно, да биде како стил на живење. Така, колку е здраво да се преминува хроноисхраната и кога всушност се гледаат првичните резултати? Така. Значи хроноисхраната е потполно здрав пристап на исхрана, поточно еден стил на живење. Значи базиране на физиологија, на ендокринологија на телото, нема прашоци, нема некои смеси што треба да се прават. Што е сета храна што луѓето може да најдат на пазар, на трпеза, да се спреми буквално се што може да се најде во нашите маркети и тоа да е домашно приготвено преферираме. Така да од тој аспект е доста здрава. Луѓе слабеат просечно, кај жени од 4 до 6 кг и тоа чисти масти. Мажите слабеат нешто побрзо, значи 7 до 8 кг месечно. Сега зависи секој пациент, зависи секоја личност, секој тело различно, секој метаболизам е различен, да. Јасно. Од која годишна возраст може да се применува хроноисхраната? Има ли некои ограничувања во однос на возраста? Немаме никакви ограничувања. Работиме и со дечиња. Значи имаме доста, што за жал е така, доста гојни деца се почесто доаѓаат, се почесто имаме дечиња што имаат проблем со телесната тежина, така да немаме ограничување во однос на возраста. Од најмало до најстаро може баш еден здрав начин на живот. Така. Пред малку споменавте дека резултатите побрзо се гледаат кај мажите за разлика од колку кај жените. На што се должи тоа? Тоа се должи на побрзиот метаболизам кај мажите или пак на поголемата физичка активност? Може ли паралелно со хроноисхраната, доколку сакаат дословно, да имаат и некоја физичка активност? Така, прво, тој е баш лекарски дел, значи се должи на нивото на тестостеронот кај мажите, што е повисоко и затоа и метаболизмот е побрз и побрзо и слабеат. Физичката активност, да, секако треба да има, меѓутоа ние препорачуваме една здрава физичка активност, значи брзо, со бавно пешачење, да не биде нешто силно, нешто интензивно, затоа што кога слабееме има голема заблуда. Значи кога слабееме не можеме да правиме мускули. Значи не иде едното со другото заедно. Прво треба да ослабеме, па потоа да си ставиме мускулна маса и така натаму. Да. За старта доволно само брзо со бавно пешачење, на кардио вежби да се забрза срцето, да се забрза пулсот, со што би се чувствувале добро. Така. Ова малку исто некое прашање, јас повеќе од медицински аспект, меѓутоа лично ме интересира од нутритивниот аспект, затоа што имаме и во Центарот за внатрешни болести срце честопати се случува да дојдат и лица кои што се со кардиоваскуларни заболувања. Така, да. Дали на одредени лица кои што патат од некоја болест, од некоја состојба, имаат посебна исхрана, им давате посебна исхрана? Така. Хроно е насочена кон сите луѓе, мислам може буквално секој да ја примени. Со што конкретно за кардиолошките болести, да речеме дека има доста отстапувања. Моето досегашно искуство, да речеме во холестеролот, кој што знаеме дека е убиец број 1, особено лошиот холестерол, исто така покачена гликемија, покачен шекер, пациенти со покачен притисок, значи често доаѓаат во нашиот центар и сето тоа со оваа исхрана може да се среди. Значи тоа е еден метаболен синдром кој што со исхраната, со правилно конзумирање на намирниците кои што ги даваме со правилен временски распоред и секако со правилна комбинација, сите тие параметри се враќаат во нормала. Значи и крвниот притисок се нормализира, шекерот се враќа во нормала и секако липидниот статус. Имаме луѓе што се и со инсулинска терапија и успешно веќе ги намалуваат инсулинските единици. Така да хроно буквално покажа одличен ефект кај сите луѓе. Колку временски треба да се употребува хроноисхраната? Има ли некој ограничен период или индивидуално е за секој лице? Нема период. Така се храниме ние. Така се хранат луѓе што сметаат дека така е здраво да се хранат. Едноставно си го префаќате како начин на живот и си се храните здраво. Не е поентата само да се ослаби. Значи, и потоа се вратиме на старите лоши навики. Поентата е да се научиме како правилно и здраво да се исхрануваме. Рестриктивниот период е период додека се постигне целната тежина. Че ние гледаме со која тежина е личноста задоволна, со која килажа се сака да биде, до таму идеме со таа рестрикција. Потоа може да се јаде буквално од сета храна, да се придржува до правилата на исхраната. Во правилна комбинација и во правилно време. Јасно.
Кажете ми, според вашето досегашно искуство, кои се најчестите грешки кои што се случува да ги направат луѓето во однос на исхраната? Знаеме, ве рековте пред малку дека се случува се повеќе да имаме гојазни дечиња. Да. Тоа е претпоставам резултат на брзата исхрана, меѓутоа некако современиот начин на живот не ни дозволува, не ни дава многу време да се храниме здраво во однос на тоа да јадеме домашно приготвена храна. Да, темпото е брзо. Грешки има многу. Значи секојдневно гледаме, тргнуваме, ајде да речеме од грешките после оброк. Значи после оброк никогаш не треба да се внесува овошје, на пример. Да. Сум тоа не може да биде никако. Тоа сите го правиме. Да, или особено нашите бабички или дедо, значи обично имаат навика да си каснат овошје после оброк. Значи тоа е грешно, не може храната да биде сварена убаво, овошјето само го оттежнува тој процес, треба да се свари на празен желудник. Друга грешка е течност. Значи не можеме да пиеме со оброците вода. Многу често луѓе доаѓаат и не можат да си го замесат оброкот без чаша вода. Само го отежнуваме процесот на варење на храната. Значи хлороводородната киселина што е во желудникот е многу концентрирана. Кога ставиме вода, ние разредуваме незината концентрација и ја намалуваме. Со самото тоа се отежнува и варењето. Така да не треба да се прави таква грешка. Друга грешка е исто така прејадување. Значи многу често луѓето се изгладнуваат, не се јаде до 5 часот попладне или се зема некоја грицка пропратно или некој овошје и првиот оброк класичен е во 5 попладне. Тоа воопшто не е во ред, се прејадуваме, го отежнуваме процесот на варење, потоа имаме потешкоти, се прејадов. Да. И исто така не треба да се скокаат оброци. Секој оброк е поединечно потенциран сам за себе важен и особено е многу важен доручокот. Значи никогаш не треба да се скока. Доручокот треба да не биде онака кралски, да се најадеме убаво. И сите други ручокот и вечерата би требало да не бидат скокнати. Третата грешка е земање на грицки, што и најчесто се случува и така и деца, и па и кај домаќинки да речем, кај секој. Значи луѓето имаат навика да грицкаат, да стават нешто во уста. И тоа е сосема погрешен пристап и ете така се дебелееме. Значи што и да ставиме во уста, макар и да е здрава грицка, бадем, лешник, макар и да се оние нездрави грицки, ние го активираме дигестивниот систем и тој си работи, без разлика што ќе ставиме. Така што не може да топи масти додека дигестивниот работи на складирање на мастите, тоа се случува секогаш после земање на оброк, после земање на грицка. Така. Како треба да ни започне денот според хроноисхраната? Што треба да внесеме? Првично тоа што рековте дека доручокот всушност треба да биде обилен и е најважен. Да, така, најважен. Да се биде обилен, секако додека личноста се почувствува нели сита, да не биде пак прејадување. Денот ни почнува со млака вода и лимон, значи поради базниот остаток што лимонот го прави во нашето тело. Добро. Даваме една убава подлога за почеток и старт на денот, не со кафе. Па потоа си имаме убав доручок кој што треба да содржи јагле-хидрати и масти и протеини, како што би ни дала енергија во текот на целиот ден. Би се подготвиле добро за денот. Така. Спомнавте пред малку дека не треба да конзумираме вода во текот на дењето, тоа е грешка која што јас лично ја правам, а не сум знаела дека е грешка. Меѓутоа често пати се смета кога ќе земеме некоја сува храна, самиот организам не треба да се напиеме вода, затоа што како што споменав, брзиот начин на живот едноставно никогаш не ни дозволува да приготвиме нешто дома. Кога треба всушност да се напиеме вода? После оброкот или треба да почекаме некое време па потоа да се напиеме? Па во хроноисхраната, значи стрикно се има одредено време кога течности не треба да се пијат, тоа е половина час пред оброк и половина час по оброк. Зашто половина час пред оброк го полниме желудникот со вода и всушност нема да изедеме храната што би можеле да изедеме. Исто така кажавме зашто не треба со оброк, значи треба барем половина час да помине, да се ослободат ензимите кои што се потребни да се свари храната, да се помине тој процес, па потоа да може да се напиеме течности. Така. А што е со овошјето? Кога треба тоа да го конзумираме? Како ужинка или? Овошјето да. Значи овошјето буквално во хроноисхраната се конзумира како ужинка и тоа во попладневните часови. Тоа се прости шеќери, се добри шеќери, се прости шеќери кои што ни даваат енергија како што би го продолжиле остатокот на денот, кој што нас не е потребна попладне, знаете. 4-5 часот попладне, веќе сме сите уморни на некој начин и не е потребен некој брз шеќер, кој што би ни дал енергија до крајот на денот. Така.
Ние немаме многу крај до самата емисија. Кажете ми сега идат оние бадникови божикни пости и некако честопати се случува кај луѓето да се испостат и веднаш потоа да почнат со исхрана која што може да им наштети на организмот. Како треба всушност да се однесуваат за време на овие пости? И дали во хроноисхраната постои дел каде што може да употребуваат луѓе кои постат? Да, значи хроноисхраната може да се применува и во пости. Разликата меѓу постната хроноисхрана и онаа масната што јадеме е дека не конзумираме јајца, месо и млечни производи. Така што пак си ги имаме сите тие три оброци застапени и буквално човек може да се јаде и да се чувствува сит. Во текот на денот постите се здрави, значи треба да се прават, телото на тој начин се, мислам, нели прво од религиозни причини, меѓутоа телото на тој начин се детоксицира, се чисти, се ослободува од штетните токсини. Така што не е во ред по постите веднаш да се премине на масна храна и да се проба се што претходно не сме јаделе. Телото му треба време да се врати пак во состојба. Така што треба да се иде постепено. Исто така не треба да се изгладнуваме, се јаде помалку во постите или пак се внесува многу поголема количина на јагле хидрати. Значи тука е компирот, тука е оризот, и други исто така грицки што на некој начин треба да внимаваме затоа што и тие можат да не доведат до зголемување на килажата. Треба да се пие повеќе течности, значи да не звучи клише, меѓутоа 2 литра вода во текот на денот треба да бидат испиени, зашто преку водата нашето тело всушност се чисти. Да. Да се внесуваат повеќе мешунки, во нив имаме протеини, печурките треба да бидат застапени. Добри масти треба да имаме извор од бадеми, од лешници, од јаткастите плодови и да ги поминеме на тој начин најлесно божикните пости во случајот, да. Така. А како потоа постепено треба да се навратат луѓето на она храна која што претходно е конзумирале, каде што нели се јадат јајца, месо, млечни производи? Па многу Кој е постепен начин? Постепен начин, па е да баш ќе се случи да е празник и да баш на за време на празници случуваат грешки или се прејадуваме и така натаму. Се работи сепак за правилна комбинација на храната. Значи да не се проба и од ова, и од тоа, и да не се прејадеме, и да измешаме се во желудникот, туку да се зема по еднолична храна, значи да се прават добри комбинации на храната, со што желудникот не би се оптоварувал при варење. Така, некако кога ќе додат празниците, некако сите сакаме од се да пробаме. Да, тоа е и грешката која што се прави токму за тој период. Да. Кажете ми, кој е вашиот совет до сите оние гледачи кои што можеби не ја пробале хроноисхраната, сакаат да ја пробаат, или пак можеби кои имаат проблеми со телесната тежина? Да, па и проблеми со отстапување на липидниот профил и покачен крвен притисок, сето тоа треба да се превенира. Знаете, исхраната е навистина многу важен удел во нашиот живот, во секојдневието и општо за едно општество, за една популација потребно е да се воведат превентивни мерки, да се посочува кон здравата храна, кон тоа да се води сметка и да се прават добри комбинации на храната како што не би се случувало дебелење. Дебелењето денеска има земено страшен размер и се почесто имаме гојноста е застапена, поточно така да мора да се води сметка за здравието и за здравиот начин исхрана од мали носи. Здравието ни е лично за нас и треба да се грижиме самите ние. Тоа е наша обврска, не на никој друг. Хроно е супер, значи може да ја проба секој, кој што сака од најмал до најстар. Може да се примени сегде, потребно е само да се знаат правилните принципи, правилната комбинација која што им ја кажуваме ние на луѓето и потоа може да се примени буквално од сегде, во ресторан, на одмор, во училиште. Буквално нема никаков проблем околу нема ограничување. Да. И нема изгладнување. Баш е супер, да, се слабеат масти и најважно се што го нема оној јо ефект од кој сите така се плашат. Сите што држат диета се плашат. Да. Така. Александра, баш ми е драго што дојдовте и што прифативте да гостувате во Второ мислење. Ова е доста интересна тема. Ние, како што споменав и на самиот почеток, сме зборувале со доктор Горан токму на хроноисхрана, но од оној медицински аспект. Интересно беше да се слушне од нутритивниот аспект, затоа што, како што споменавте пред малку, многу е зголемен бројот на гојазност кај луѓето и така како тоа веќе представува нели проблем како и за здравјето. Ја тука би сакала уште еднаш да ви се заблагодарам. Ви благодарам и вас на поканата. Беше драго.
Така. Тоа беше Александра Леова, дипломиран нутриционист, а вие, драги гледачи, останете со програмата и со емисијата Второ мислење и погледнете ги останатите содржини. Бршленот е билка со која повеќето од нас се сретнале во природата. Оваа билка е долга 30 метри со трајно зелени листови и многубројни корени по стеблото. Бршленот е зимзелен ползавец кој расте по дрва, карпи, ѕидови, но доколку нема вертикални површини може да се види распределен по земја. Листовите на бршленот се наизменични со должина од 4 до 8 см и со петиоли од 3 до 10 см. Историјата на бршленот датира од античко грчко време, каде се поврзува со тогашните венчавања. Запишано е дека грчките свештеници го ставале венецот од бршлен на главата на младенците како символ на верност. Пред многу години, кога лекарите и билкарите немале можност да откријат која билка што лекува, за таа намена се воделе според изгледот на билката. И денеска се смета дека одредени билки и плодови се добри за оној орган на кој истите личат. Например, оревот се смета дека е добар за мозокот, додека доматот за белите дробови. Така и за бршленот е запишано дека представува синоним за вени, па за него се сметало дека е добар за вените и бронхиите. Денес во билната медицина се практикува поинаку, но интересно е тоа што сепак се доаѓа до истите заклучоци како од минатото. Бршленот е познат по тоа дека во него содржи хемиска супстанца по име хедерин, кој добро делува на дишните патишта и ја релаксира мускулната маса. Хедеринот делува и на слузот на тој начин што истиот станува помалку вискозен, а повеќе влажен, па така полесно се исфрла од белите дробови. Како и во минатото, така и сега е познато дека бршленот се користи како природно средство за лекување на белите дробови, а особено помага кај оние лица кои што патат од астма и бронхитис. Исто така, листот од бршлен може да помогне кај некои срцеви заболувања, полипи во нос, проблеми со слезината, воспаление на мочните канали. Секако треба да се внимава како и во колкави количини се користи оваа билка. Важно е да се знае дека треба да се употребува со голема внимателност и да се следат упатствата. Стигнавме до самиот крај на емисијата Второ мислење, каде што зборувавме за хроноисхрана со Александра Леова, дипломиран нутриционист од Центарот за внатрешни болести Срце. Јас се надевам дека успеавме секако да го задржиме вашето внимание и се надевам дека доколку нешто сте пропуштиле, ќе ги погледнете репризите во недела и во среда. Најновото издание на емисијата Второ мислење секако гледајте го следната сабота во истото време. До гледање од мене.